Заглавен автопат и штети кои може да надминат фантастични 150 милиони евра. Самоволието на десетина сопственици на луксузни хациенди со градини и базени во селото Ореовец ја отежна изградбата на коридорот 10 од Прилеп до Битола. Дека не се работи за обични селани и обични имоти покажуваат снимките од дрон на кои се гледаат куќи со неколку ката со уредени тревници, летниковци и фонтани. Овие луѓе речиси две години не дозволуваат пристап до државниот каменолом од кој треба да се вади градежниот материјал. Тврдат дека се загрижени за животната средина, иако сите анализи и контроли го велат спротивното. На терен имаат излезено инспектори од Министерството за екологија и од Општина Прилеп и немаат констатирано никакви неправилности. Поставени се и апарати за мерење на загадувањето, на вибрациите и на бучавата кои покажуваат дека нема отстапување од дозволените вредности. Јавното претпријатие го разбира правото на група граѓани за изразување на незадоволство преку организирање на јавен собир, но тоа не значи дека треба да се дозволи 24-часовна блокада на пристапот за работа и оневозможување на работата, а посебно доколку се работи за проект од јавен интерес. Симптоматично е што оние кои ја попречуваат градбата на автопатот преку блокирање на пристапот до државниот каменолом немаат ништо против неколку приватни каменоломи кои во овој крај работат со години. Проценките се дека штетите од овие блокади можат да надминат дури 150 милиони евра, поради пенали кои би морала да ги плаќа државата, но и поради трошоци за купување на материјали од приватни искупувачи наместо од државно земјиште. Поради блокадите и отежнатата градба, изведувачот Бехтел и ЕНК веќе размислува да бара оштета која би била сериозен удар за државниот буџет и според одредени проценки би надминала и десетици милиони евра. Конкретно каменолом, односно позајмиште 6, е во сопственост на државата и е оддалечен повеќе од 700 метри од селото. Локацијата е одредена со самиот договор за изведба на коридор 8 и коридор 10, а претходно и била планирана за доделување концесија за комерцијално користење. Факт е дека доколку ова позајмиште не се користи, практично нема изградба на автопатот Прилеп-Битола.